Сметам дека перцепцијата на граѓаните е поинаква и тоа го потврдува дека собранието успеало да ги исполни очекувањата и потребите за оно што е незината надлежност во законодавната смисла. Договоривте ли со Иванов кој ќе ги потпиша спонскиот? Па ја нема потреба да се договарам со никого. Немам потреба да се договарам со никого по однос на уставните надлежности на институциите. Иванов има обврска тоа да си го направи, не го прави. Тоа више, мислам, е абсолвирано прашање повеќе пати и нормално дека тоа ќе оди онака волјата на собранието не може да се попречи и тоа ќе се реализира. Ама веќе неколку месеци најавувате дека ќе потпишете подписи, немате? Ќе се случи, кога ќе ги пратам во подписи има мој. Кога ќе ги пратам во службен вестник, тоа е моја одлука. По околу уставните измени, седницата е веќе свикана за 9 јануари. Очекувањето се до 15 да биде завршена цела постапка, да бидат усвоени амандманите. Ако се раководиме од искуството, значи не би требало да трае повише од 5 дена, 6 дена дебатата, но онако како што е најавено, неприсуство на опозицијата, значи остава можност и порано да се заврши, значи во пократок рок, но во секој случај, значи тоа ќе биде затворено до половина на јануари. И со тоа се отвара патот двата закони, значи да одат во службен вестник. Има ли закон за пратеници? Закон за пратеници, дали ќе има председател? Па сега идеја има, закон дали ќе има или не, тоа е работа на пратениците. А прекрани ми лечките... Ако имате идеја за ваквата идеја, председателе, за група за која што е иницијата? Чива идеја? Па видите сега, не можете да кажете да не поддржувате идеја или не поддржувате идеја. Јас додека не гледам конкретно предлог, не може да се изјаснам, поддржувам или не поддржувам, во зависност од оно што е конкретниот предлог. Прашањето беше околу идејата за избор на председател во собранието. Неспорно е дека политичките партии размислуваат и гласно си кажуваат ставови, можности, но тоа подразбира нова постапка за уставни измени, значи мора да се менува уставот за да се реализира таа идеја. Но во секој случај сега за сега останува решението кое што е уставно да се бира директно. Дали вие би се кандидирале за претседател на државата? Јас сум претседател на собранието и немам потреба да размислувам за таква идеја.